Се врати брат ми од одмор и ме изненади со едно парфемче што верувам дека никој до сега го немате слушнато и вреди неверојатни 10 евра. Тоа парфемче, луѓе, е Royal K од Tertium Paris. Немам појма што да очекувам со оваа чудовиште моментално. Ме преплашува парфемов, значи тука еве го 10 евра. Ми е страв да читам што состојки има, само ќе го отворам и ќе се надевам дека ќе бидам океј после видеово. Royal K од Tertium Paris. Мора ли да го шприцнам? Ва, мене ми е страв ва да го шприцнам. Леле, како е, леле, ва е пластика се. О, добар атомајзерот. Сте молам да биде благо. Уф, ама алкохол. Да, ва е лак за нокти, измешано со некое си... Не, ва е алкохол. У, ама гадно мирисе. Уф. Немој да се лажете по... Ева, како одите на одмор по овие 10 евра парфеми. А ова многу гадно, ва, ни малце не мириса. Ми дава, гледај се, ако треба да одберам кој камра е, дуканот е, значи, барем алкохол има у него, кој што има бурбон во дуканот и ва има алкохол у него. Ау, не ми пишујте дека треба рецензија да правам со ова, не, не сакам да го правам.